Студенту, ти имаш право да знаеш. Што е икса? Студенту, при уписот на факултет треба да поднесеш неколку документи, кои универзитетот треба уредно да ги чува и да ги штити да не се злоупотребат. Една од сметките која ја плаќаш за да се запишеш на факултет е икса, од која понатаму се создава и прави паричниот фонд за информативни, информатички, културни и спортски активности на универзитетот. Како универзитетот ги троши овие средства? На културни манифестации, за спортски активности, за универзитетското радио, за студентскиот парламент, за трошоците на факултетот и за културни и спортски активности за патронат. Секоја година универзитетот распишува конкурс за користење на овие средства, на кој право за пријавување имаат универзитетските организации. Користење на универзитетскиот простор. На универзитетот е забрането влегување и присуство на полиција. Исто, забрането е партиско и верско организирање и истакнување на такви символи. Студенту, ти имаш право да ги користиш просториите, библиотеката и софтверите на твојот факултет за научни, културни и образовни цели. Ова право можеш да го користиш без посредување од други организации или професори. Кој има право на бесплатно студирање? Право на бесплатно студирање имаат студентите кои оствариле просек поголем од 9 минатата академска година. Исто, право на бесплатно школување имаат и децата без родители, лица со инвалидитет, воените инвалиди и оние кои живееле во домови за згрижување на деца. Барањето треба да го доставиш до студентските прашања и деканот на твојот факултет.